Добар ден, почитувани гледачи, добре дојдовте во најновата епизода на емисијата Срце на дланка. Моето име е Оливера. Знам дека многумина од нашето општество како луѓе живеат тешко, многу семејства, многу поединци. Меѓутоа, не секој се осмелува да го сподели тоа со јавноста. Оние кои што ја имаат таа храброст, можат да се пријават на телефонскиот број 075-304-405 или пак на социјалните мрежи на Срце на дланка на Facebook, Instagram и Twitter. Многу тешко живееа Виолета и Часлав од Гостивар, кои што пред точно една година го споделија своето тешко минато сегашност со јавноста и навистина јавноста им помогна. Меѓутоа и институциите се зазема, веднаш им се јавија и денес веќе го решијат својот проблем. Со екипата на Срце на дланка бевме во нивниот нов стан. По насмевката на моето лице се приметува и забележува дека убави работи ќе ви пренесеме следните минути. Повторно сме во Гостивар, денес во една нова социјална зграда, благодарение на која што Часлав и Виолета добија стан. Се сеќавате на семејството кој имаше и болно дете. Доработеше сопругот, откако прекина да работи сопругот, више немавме можности никакви, ни финансиски. Дека со автобус тој не седи, не можеме да го носиме. Да одиме да го побараме и така остана детево. Колку години сте го однеле на доктор? Кога последен пат, па имаше 7-8 години, од тоа 25 години сега има. Го немам однесено. Не зборите, ве гледате ништо. Ве нема никогаш речено? Никогаш. И тој си имат голема мака, ама што не може да кажете. Во срцето ми се корне за него. Се и во сиромаштиво, се да живеем, сиромашки ќе живеем. Само тој да ме беше здрав. Највише тоа ме мачи ден и ноќ. Мислам на тоа што ќе биде најсона со дете, со болно дете. Најголема мака ми е тоа. Немате никаква опција, ништо? Ништо. Немаме ништо. Ништо немаме. Тука имаме каршија, една комшивката сама живеет. Најубаво таа не знаете. Толку е хумана, е сожалива и на детево. Таа ни помага или за храна или некој динар, таке нешто. Финансиски ќе ни дајат. Господе, прости ми. Господе, ќе ми прости, викам, да го земе него пред мене. Да не оставам никому тежина ја, кој ќе го гледа него. Секој ден истото. По 4 деда? По 4 деда. Секој ден сум напната. Немам ни сон. Не спијам ич. Шеќерот ми е 23. Не можам да го стабилизирам. Ноги ми се окучуваат, не можам да одам, немам сила ич. Верујте, по шкали овие да се качам. Да слезам и да се качам, не можам, мислам, имам олово на ноги. Последна надеж ни беше таја. Кога се отвори конкурсот за социјалните станови, бевме уверени дека веќе се реши стамбеното прашање и поради детево дека ќе ни дат. Ама не одбија. Така не чува, тебе се сожали и сега ни кажа пред еден месец, речу ще зимава седите, ради детево, дур се снајдете од пролет, да си бурате чаре, че сака да си го реновираат станов. Бер да имавте кров свој над глава? Тоа најважно е, да имаме барем кров. Добар ден. Добар ден, изволите, добро дојдов. Како сте? Добро. Часлав, не повикавте за убава работа. Убава работа. И навистина убаво изгледа од прв поглед вака. Таа убава работа.
Што се случи и што се промени во вашиот живот? Во нашиот живот после 35 години пресреќен сум што добив некој сигурно за стан, што добиме благодарение на вас, на емисијава. Одма сте пратили таму извештај во влада, ми се јави од влада податоци како, што. И после тоа дојде комисија, видела што е, како, што е, живееме во тешка ситуација. Кога се вселивте, Часлав? Било тоа колку време има? Пред 10 на 15 дена. 15 дена. 15 дена. Така ми кажавте по телефон. Може ли, јас сум нестрплива да ги видам собите? Може, изволте. Малце Навистина ми е многу драго и веројатно. Уште не сме угосени, немаме ствари. Немате мебел, гледам, да. Се уште Уште сме така се во распорени, вреќи. да, во вреќи. ќе биде подобро, да. Така, Ова веројатно ќе биде една од спалните. да, овде, да. Добро ни и купатило ни. Седи да уште. Купатилото е скрусо премено. Купатило. Купатило, све да видите. Купатилово. Во однос, како живеевте, ова е навистина чиста десетка. Задоволни ли сте? Чиста десетка тук. Ова е 1,000,000% подобро. Не десетка, 1,000,000%. Значи, огромна разлика. Имавте ли верба кога дојдовме да ве снимаме дека ќе дојдете еден ден ќе зборуваме дека Има верувавте, Има верба што однос од вас на емисијава многу сте коректни, фер, реални, хумани, значи сакате да помогнете на народот. Вие треба да бидете наградени. И кога дојде комисија да се разбира за становите, прво дојде кај нас. вие бевте први на Први на список. список. Драго ми е што е така. Во видео да те таа За жал. само рече жалостно. Така. Заслужено го добивте станот и требаше и многу порано. Здраво. Здраво, Давор. Да, татушка. Се сеќаваш на мене? Здраво. Добар ден. Виолета, како сте? Добро, добро. Вие добри сте? Гледам, возбудена сте. Многу сум возбудена, да. Откако го добиме станов, ми се промени животот 100% речено. Од возбуда сум ваква, од што сум пресречна. Навистина ми е Значи, ми драго. се остари мојот сон више години, 35 години. Еве дојде денот што ми се остари сонот. Како се случуваше тоа? Кој ви се јави? Како дознавте дека ќе добиете сан? Па, вие благодарение на вашата емисија, поготово на вас, вие откако бевте, не снимивте, ми се јавија од влада и не кажаа дека таму сте се заангажирале, дека сте оргирале. И дека сте пратиле нашата сторија таму снимката што снимавте. И така, благодарение на вас, го дадо стан. Како е да се живее во нов стан после 35 години? Многу убаво. Кога ќе станам наутро, многу сум, кога ќе се разбудам, ќе видам дека више не сум таму кај што сум била до сега. Вие видовте кај живеев, во стара зграда, стар стан, со влага, со се. И овде, откако ќе станам на Сабајле, не знам како да опишам. Ми се продолжуват едноставно животот секој ден. Сега таму бе многу под депресија, многу нервозна. Немав никакви услови за живот, видовте вие сами, а овде 100% ми се промени живот. Веројатно и звуците на Вардар И ви звуците, даваат да, посебен мир. И воздухов овде, и звуциве и све. Се шетате ли со Даварче? Да, се шетаме овдека, по Кијов, имаме се и појке простор, не е толку прометно местово, да го шетаме детево и така. Часлав, што мислите? Дали вреди да се пријават луѓето што имаат проблем како вашиот, полош од вашиот, во срце на Бланка? Како не вреди, бе, добро? То вреди, бре, како не вреди, бре? Таа емисија е многу помогна, може да се помогне. Ако вие не сте, не може државава да знае проблеми ова. Мислам, нели е така?
Да. Вие 30 години аплициравте за стан, а добивте пред 2 недели. Да. Си уште ви е отворена сметката, во која што нели ви префрлаат средства за лекување на Давор. Сигурно ви е потребна и работа во овој момент. Би била добредојдена некаква активност. Со ова примање, мислам, не задавува трошковите. Треба струја се плати, треба на лекови за дете го пие, лекови скапи. За сите, нели, Да. таблети потребна е дополнителна финансиска Да. поддршка. Да. Сепак вие земате малку, затоа барате, Да, нели, и барем некаква активност за да дополнително донесете буџет. Да, 3-4 пати во Скопје го носам на во куќна нега. Што не сте зеле, потврдо детево дека може, детево треба помош. Детево ништо не знаеш без сопругата, значи не знаеш ни да го доручкува, ни да ни да се облече, например, чорапи, патики, ништо, детево не го тек, ништо не. Зависно од помошта Зависно ваша. од помош од сопругата, веćinom. И ако сум Но вие сте слободен и може барем неколку сати во денот да работите. Да. Во моментов ми треба помош финансиски. За да можам да обстанам трошкови, значи ја имам примања, ама не треба доволно. Видиш, за лекови, за... Како мислите, потребна ви е работа? А потребна ми е работа, да. Да работам. Која работа, да. Имам некоја примање, сигурност. Тогаш овој момент да го искористиме и за тоа да бараме некаква работа за барем неколку часа да можете да живеете уште побаво и побезгрижно. Навистина се е возможно. Ова ни докажува дека е тоа така и дека се е надуфат во нашите раце, само човек не сме да се предаде и мора да се бори. Навистина се бори и тешко живее и Радмила од Виница, која што има многу деца и која што има говор кој што навистина и го попречува тековното и нормалното живење. Затоа одлучи да го стави своето срце на дланка, да помара помош за себе, но и за своето семејство. Радмила Карамфилова е млада жена која има 22 години. Веднаш по завршувањето на средното образование во Штип се мажи и во Виница досега дури 5 пати се остварува како мајка. Незините 5 чета се незиното најголемо богатство. Јана, Роби, Иван, Кристијан и Тоше. Причината поради која оваа мајка се буди и живее. Прескромни деца кои со малку се научили да бидат задоволни. За жал, Радмила од раѓањето има хендикеп кој никако не успева да го победи. Тешкоти во говорот и нејасно зборување, кој додека била мала не бил соодветно третиран, па затоа и постојано не идува на рампи во животот, посебно во изборот на работа, за да му обезбеди посигурен живот на семејството. Можеби скромниот живот и немаштијата и некако ќе ги надмине, но потребата да се искаже како останатите и трудот што го вложува за да го каже својот проблем, очигледно и се најголемата битка со која сиот живот војува. Да може да ја добие битката, можеби Радмила ќе биде сосема друга личност. Би имала сосема други визии во животот и цели и понуди. За жал, вака е хендикепирана во можноста да се докаже. Затоа, сопругот е принуден да работи по 2 смени во денот за да обезбеди средства на ова 7-члено семејство. Се наоѓаме во Виница. Ќе ви ја представиме за кратко Радмила Карамфиловска.
Многу млада се омажила. Денес има дури 5 деца. Тешко живее. Тежината од тешкиот живот ќе ви ја представиме во наредните минути. Добар ден. Јас сум Оливера, Срце на дланка. Сигурно не имате следено. Помагаме на луѓе кои што се загрозени социјално. Вие имате 5 деца и мислам дека сме вистинската причина денес тука да ви помогнеме полесно да живеете. Каде живеете тука? Ова ви е најмалото дете? Не? Радмила има 22 години. Живее во Виница во семејната куќа од незината свекрва. Мајка е на 5 мали ангелчиња. Како дете не имала лош живот, но од секогаш имала проблем во зборувањето, кој здравствено не бил соодветно третиран навреме, па денес на оваа возраст тоа и создава голем хендикеп и проблем во наоѓање добра работа, а со тоа и неможност на незините деца подобро да живеат. Радмила, а од каде си родена ти? Од каде потекнуваш? Зеница. Исто од Виница? Да. А како растеше, во какво семејство растеше ти кога беше мала? Ано. Има. Моите има 2 тоти, има се. Заврши основно? Не бе седно. И средно заврши? Да, иста. Там деде банната. Онам, тада вите се, иста. Шо баш штип столови, одно. Штом заврши Да. училиште, веднаш се Да. омажи. Колку деца имаш и 5. како се викаат? Јана, Роби, Иван, Тајсиен, Тошето. Најмалицкиот е Тоша, кој има Да. само 2 месеца Да. денес. Роби, колку годинки имаш злата ти? 7. 7 години, сега одиш сигурно второ оделение. Да. Каква е твојата здравствена состојба? Иначе, не, Не си добра? не. Што ти е? Мене е многу тешко думам. Тешко зборуваш? И одијам и досоро почна ми едене бузаш. Не бело и црнио, не реди ми нешто. Ре тоа бузо црнио не нешто, не ре. Лете го пијам, Пиеш лекови? да. А така си роден, нали, со мана во Да, главот? Докторите велат има Да, лек, Да. тоа чинеше пари, а твоите не ти дава Да. пари. Останата, да. Може би животот на жена со деца е навистина исполнет со љубов, но и со обврски кои Радмила не може сама да ги постигне. Па затоа поголемите деца, 7-годишниот Роби и 6-годишната Јана, се трудат околу помалите бебиња, додека мајка им подготвува ручак за сите, а татко им е на работа дури по 2 смени во денот. Сепак лошиот живот на ова семејство се одразува и врз децата кои многу често се болни, а како и сите деца на таа возраст и покрај ограничениот буџет на Радмила, бараат се што ќе видат кај другите дечиња. Оваа соба и горната се ваши? Да. Какви се условите за живот? Како живеете? Тоа е тебе и онам тебе. И оре. Роби онам спие Јана. А те си ја има мене спие. Ти спиеш тука заедно со двете деца? Да. А Јана и Трете- Роби? А со трите и бебенцето? Да. Значи ви фалат кревети? Да. Вие сте 7 души во моментов, Да. 7 луѓе. Да. И можеме да забележиме дека и просторов е полупразан. Да. Оре нема. Ти работиш ли некаде? Сега си моментално на нели боледување поради Да. бебенцето? Да. А предходно каде работеше? Антер, Петар. Пакуваш леп? Да. Она не пушта ми и селата пата. Пушта половин не. Немаш помош, сама ги чуваш. Да, Роби пази. Шо е? Роби ги чува. Пова смена, шо е? Пази, а тора не. Кога е Со- втора мораш сама си. Да. Како кога имаш 2 мали деца, 2 месечно бебе и 2 годишно уште едно бебе, другото е 4, 6 и 7. Да. Како ги координираш работите во денот? Речеме Јана пази Иван, те си на оре, другото успом и така. Толку мали деца ги чуваат своите помали братчиња. Да.
Тето како остане бебето го лулам. Иван кога остане си игра Јана со него. Сигурно им даваш и да јадат. Да, Да. кога ми каже тато. Кажува кога нека да го нахранам Тошето или Иван. Бебенцето ти му даваш шишенце со млекце да пие. Да. Некогаш и чај. И чајче некогаш. Да. Кога стане Тошето, земам го, ставам му дебалата, ложеше. А ти? Што правиш ти во денот? Нема точно да паче рано му сночи мето, супи се. Твојот супруг работи кога ќе го викнат да оди да работи? Не, две држи смени. 2 смени држи. Да, тета и Тора. Са ојде Тора, уте тета. Дури Две утре смени, дојде? да. Уте 7 сата иде си. А Радмила, што ти бараат твоите деца? Сепак се мали, имаат потреби, а не можеш да им овозможиш. Бара се што јаде, што баш, што... Но кога ќе платите сметки, кога ќе купите храна, веројатно не ви останува ништо. Нема памзи бебината. Имаш памперси за бебињата. Како се снаоѓаш кога остануваш и без пари и без памперси? Ништо. Тогда најдам. Во школа не јадат? Роби, а Јана јаде. Имаш ли да им дадеш пари за да си купат нешто? Има 20 давам. Повише нема. По 20 дена? Да. А дома кога ќе дојдат, што им подготвуваш? Боб, манџи, лешта, рис. Сакам да ми направи мама манџе, чолешта, кога ќе си дом да јадам Каква манџичка? со елшка. Што е тоа? Со боб. Облека некојаш тато ми купува. Вчера ми купи тренерки од пазаро. Ти стасува ли време за да сготвиш нешто и имаш ли да готвиш? Има нешто, не. Тада. Раната донесе нешто и тада. Ако ви донесат хуманите луѓе? Раната донесе. И она донесе. Ништо и твоите деца имаат проблем, ми кажа дека им паѓа косичката. Да. Што им се случува? Ги однесли на доктор? Но си има роби ништо. Маста дава ништо. Ништо. А сега и Јана. Да. Најголема жилба на болен човек е да оздрави, па така и на Радмила. Само срцето и знае колку сака да зборува како и останатите и да го надмине проблемот со неможноста да се искаже. Затоа и покрај тоа што и треба и реновирање на полупразниот дом, ќе ја заврши таа својата сторија со реченицата: да можам да зборувам убаво, никогаш нема да се пожалам дека ми е тешко. Тебе ми говори, седе се. Си да се среди. Да. Не можете да го средите со сопругот. Каква соба се замислуваш? Така со некои така диносауруси, така. Сакаш со играчки, со диносауруси? Да. Црвена шаба. Црвена соба? И што да има внатре? И да има криги. Сакам нова тажна за школа. А немаш ли? Имам. Стара? А каква ташна сакаш? Каква да е? Може да биде стинат, црвена, од било која. Било каква боја, само да е ташна. Да. Сакам ташна и пиба, и теники патки. Сакам точак и титанет. Ама имаме точак, ама без таткачи, ама таа е мој. Имате точак, ма нема тркалца. Да. А каде можеш да отидеш на лекар за да се реши проблемот? Може, ами питаш ти Стопија, има. Има и во Скопје. Има. А каква терапија треба да земаш за да зборуваш по тоа? Треба доктор питам. Ти иде дома, ти не може дома, те да. Тоа што не може да зборуваш. Сметаш ли дека може да се подобри твојот
Може. Ако отидеш на лекари, Може се. никогаш не треба да се срамиме од тоа што сме, без оглед на се, вредиме. Иако постојат луѓе околу нас кои само ни создаваат комплекс на помала вредност, сепак треба да се заштитиме и намалиме нивното присуство во нашиот животен круг. Не треба да зависиме од мислењето на другите за нас и да живееме според нивните побарувања, зашто насила не се живее, со сила не се сонува. Само тоа што ни доаѓа длабоко од душата, треба да се стремиме да го оствариме и да ни биде патогас кон патот во поубав живот. Повеќе мештани од Охридско-Вилгошти ја прејавија Цветанка, која што 30 на години живее навистина тешко. Покрај тоа што е болна и има потешкоти во здравјето, сепак таа живее и тешко, сиромашно во навистина тешки животни услови. Затоа денес го става своето срце на дланка. Цветанка Попеска потекнува од Брежани. Во тешки услови живеела како млада, а во многу тешки и денес, мажена и преселена во сопствената куќа во Вилгошти. 6 пати вели таа била во блажена состојба, но поради незината тешка здравствена состојба, раѓа само 2 здрави чеда. Поради тешкиот и сиромашен живот, девојчињата биле принудени да се омажат многу млади. Едната на 14, а другата на 16 години. Тие имале и полошо детство отколку тешкиот живот на нивната мајка. Веќе многу години куќата ѝ се распаѓа и се заканува дека некој ден ќе ја поклопи. Таа живее со минимален приход, па ако сопругот не го викнат приватно да поработи и да зема некој денар, остануваат и гладни. Затоа, оваа болна жена леп јаде само доколку ја дадат од црква. Оди и таа се труди, работи, копа, саде зеленчук кај соседите за да заработи некој скромен денар. Воспротивно, еден ден јаде, еден ден ја сонува храната. Проблемите направиле таа од ден на ден се повеќе да се разболува, па за да преживее никогаш место храна принудена е парите да ги даде и за лекови. За себе Цветанка ќе каже дека постојано плаче од утро до мрак, но сепак верува дека некој ќе ја помогне и еден ден ќе се разбуди во нови зидови, каде би започнала еден поубав и посреќен живот. Се наоѓаме во Охридско-Вилгошти. Денес срцето на дланка ќе го стави Цветанка Попеска, која што живее навистина во тешки услови, која што има куќа пред распаѓање оставина од незиниот татко, а јаде само доколку и дадат неверисија или пак црквата и даде леп. Добар ден. Добар ден. Не поканивте да дојдеме? Да. Јас сум Оливера. Јас сум Цветанка Попеска. Како сте, Цветанка? Никако тешко. Тешко се живеет. Ни пративте фотографии од вашата куќа, а сега гледам дека идентична и уште полошо изгледа тука во живо. Да, точно. Од кога е оваа куќа? Мина 105 години. 105 години има. Вистина е многу стара, сигурно и внатрешно е. Многу и натрешно многу стара. Како поминувате во толку стара куќа и зошто не е обновена до сега? Тешко. Не е обновена зашто се нема пари се нема. И сакам сега да ми се изгради 2 соби и купатина. Каде би сакале? На старото место или? Не, тука не. А овде имате простор? Да, тука Тоа е ваше исто? Да, тоа е наше. Би биле поусрекни со барем Да. Леп ми даваат од црквата. лепо црква ви даваат. Тешко живеам. А зошто не си купувате? Немате пензија социјална? Социјална помош е 1200, немаме и за леп да купиме. А како поминувате без храна? Ајде, стари зидови, стари, но без храна е навистина тешко. Тешко е со напано. Не се напано. А со кого живеете? Со мало. Со супругот. Тој каде е? Тука ли е? На работа. Сега е на работа. Да. А зема ли пари Да. од кај што работи? Нема за мене, 3 дена од таму и уште немаме да. Уште не земал. Што работи? Аргат? Рековте. Аргат работи по потреби, онаму, по бавси. Влизат. Ова е навистина. Вратава вака се затвара ли или? Не се затвора, не го ваќе пари готовито. Многу тежко. Животот многу тешки ми е. Многу тен. Нема да се справам. Добро. Да видиме понатаму. Од тука ли потекнувате од ова село или? Не, од Брезани сме. А, Брежан. Од Велго живееме.
татко ми купи куќава, го моле да ми ја преведи, не ми ја преведи, умре и така. А тука гледам трската излегла од... Све. Веројатно и капе кога врна, еве како сега денес. Капите го и се. Сега. И распукан зид Капа да ми траспорам од капањето. од капењето. Може да видиме како е внатре. Тука ли седите во Васово? Овде во Васово. Зошто имате ставено најлони? Зашто не знам така, немаме пари за да купиш да варусаш, немаш. Не заварувам. Зашто? Со ништо. Веројатно е страшно да се живее еден ден, а не сиот живот. Еден ден не си живот. А 31 година живот. 31. Зашто ви е најтешко? Много се мачи, за све ми е тешко. Купат цело година немат. Цената паѓат. Па се пазам некој ден да ме буни некој ден и на керките му. Петанка како мала живеела во Охрид со родителите. Кога ми направила споредба и покрај проблемите поради болеста на мајка и сепак тоа време било посрекно за неа. Татко и кој никогаш работел во Германија и купил куќа во Велгошти Охридско во која започнува живот со супругот и каде раѓа 2 ќерки. За жал сиромаштијата ќе го одбележи незиниот живот и таа долги години преживува со едва 6.000 денари. Заглавена е во долгови. Куќата се заканува дека секој ден ќе се распадне поради влагата и мувлата, а храна оваа жена јаде само доколку и дадат донација од црква. Од Брежани во Охрид се преселим. Татко ми коне мажена во Охрид бе во Хијанка. Од Брежани во Охрид бе преселим. Се преселим. Се преселивте? Да. А во семејството со родителите додека беше, како живеевте тогаш Со таму? родителите никако тешко. Зошто? Добро, татко ми Германија беше, мајка болна имав. Со болна мајка се расправав. Од нервите беше тајан. И со мозокот се схрена во мозокот. Едно не сум да бије стари таму умре, и таму умре, не сум ни закопан. Татко ми Германија работеше. И тој умре. На 86. Брат ми на 53 умре од ковидот. Имаше браќа и сестри? И сестра имам и тоа деца имам, мажен и женети. Татко ми куќа режите кога Велгошти. Татко ти ја купи куќата? Да. Тој ми ја купи. Ама овај му немаме веќе пари да ја направиме. Немам пари ја, немам пари. А како се запознавте со супругот? Тука дојдовте да живеете, како? Со стройници се запознавме уште во Охрид. Во Охрид? Да, се запознавме и идеше тој по мене, јас реков 25 години имам, ама не те сакам, не се мажам. Сакам не мажам да се, да ми готово. Зашто ми имаш? И ја да идам по тебе и ќе те знам. Зошто пуштивте? И дојде 2 пати, 3 пати. Замина угорена работа, Белград. Работеше ко мајстор фасадер. Седе и сјани, тоа беше. Се преселивте тука? Да. Тука заедничкиот живот... И Вевчанти имам живено, 6 месеци со жени. Тој е од Вевчани? Вевчани. Мајка му умрена, татко му е живи, тој е болен на кревет. Добро, не се интересира и тие за него. Тој мојот што не, мислам, цел живот тука го животот. Не е разбран тој да се разбериш вака. Ако му речиш нешто, чутит, не одговарат. И мене тоа ме нервира тоа, ме нервираше. Ево ги сабајне му викав. Што правиме вака? Ете леп земам од црквата, ете ми давете. Ако не е лепо од црквата, јас не можам. Куќа на цела распадите. Гледате како е. Освен ти и супругот имате и... 6 деца, 4 мртви. Умеа од тировината жлета, не ми стоја така. Не се хранеа. Батре, во мене. И не растеше она. Но две ви се живи? И 4 мртви. Да, 2 женски мртви и 2 машки. И овие 2 живи, женски. На колку години се омажија ќерките? Едната на 16, другата на 14. Како детство вие им пруживте на вашите деца? Никакво детство. Зошто? Зошто? Зашто мажот ми рече,
Немам пари да ги учам, немам пари да ги ранам. Тој. И момичињата што направите. Тоа е најтешко за една мајка да ги пушти Треба толку. леп да му наиш, а тој не оставаше без леп овде. Чувар беше таму, да ја салам Николова си сам. Одатно. Овде ние гладуваме. И сега исто ми правите ко ними, што му правиш име, ми правите. Истото. Цел живот го туркам така. Со мака. Еден ден јади, други ден не јади. Еден ден леп со вегетаријан од клипен. Немам. Ујутро на работа, не ми плаќат велите, не ми дават. Кој ќе завен со тоа ќе ми дадат. Да не зашто без не пак, без ништо. Едно граф се само станем друг. Што сваревте? Граф си. Граф. Пазено. А тоа од каде го купивте? На Вересија. На И Вересија. се пишам и лебел ми го даме до црвото. Струјата ја плаќам јас. Имам многу голем долг, 88.000. И сега и рад и плаќам 2. И сметка. 5.000 се сменат струјата. Не можете да ги платите сметките. Не можеме, ни водата платена, ни џубрето. Само струјата плаќам и тоа два и тоа писање не останува. Страв ви е од дедовите да не се... Страв ми, ако ќе седам сама, страв ми. И со него ако ќе седам. Не знаеш што ќе болни, таа не отален. Не знаеш. Многу ми е тешко, ептен ми е тешко. Ептен, ако поиш денеска да сработиш негде, ти имаш, ако не ништо, без све ќе седиш. Ола капи целата. Кога врне капа? Бе. Тие страх поскали да се качиш таму спозвали се голем. Леле си вела, леле ми е страв да не падне некој цит. Да не ме служи. Сама кој ќе стана. И тој кој ќе да не служи некој цит. Таа од таму му да падне, таа од таму. Кој ќе метам овде пашиње има со купој. Зошто нема патос? Имат, ама ламинат имат, ама здола е на гнило. Патосот. И влага имат, и оданде влага имат, секте влага, мула имат. Немат пари да ми го купиш. Со кој пари да купиш? Сте седеле ли гладни и колку долго сте седеле? Сега еден месец јас бе седев гладна. Поради лична карта е загина, друга вања. И си остана без пари. 7 месец без да не имав. Како издржавте? Никако тешко. Тешко. Многу тешко е, плачи и јади. Пипер вињата плачи, све јади, све. Чорба некој ќе напашат. Ако имаш брашно ќе напашат, ако немаш ништо. Чорба од брашно правевте? Чорба од брашно, све. Цветанка е болна со години. Прво што ќе забележите кога ќе влезете во нејзиниот дом е кесето приполно со лекови. За жал, често нема пари да си ги купи поради минималните 6300 денари социјална помош, па плаче со денови врз нејзината тешка судбина и уште потежок живот. А со колку средства живеете во месецот, Цветанка? Колку пари зимате од социјално? 6300 ти реков со струјата, ама не даваш сега за струја 1000 денари. Тие 1000 денари ќе дава за струјата се не дават. 6300 толку. 6300. Нема, од што? Од што, ајде, од што? Ова менка се вика што сајаш овде. Ке не ја го дам да подкопам таму нешто, бавча имет и копаме орадам. Колку што можам. Сега. Колку што можам, колку што не можам, не можам. Некој пати не можам да одам таму. Да ја копам, да ја ставам се. И ми подавам нешто. Зајаве ми подавам, ама не е тоа решение. Ја нужда пати ќе дај човек ти пати. Така? Ќе решите. И да му работиш некој. Ќе се реши така? Арга бев во една куќа овдека, тие се умрели 20. Таму, и таму роб, пластаници работев. Роб. Чисти трева, сади, пусти, кромиди, ова, она. Роб. И си јас роб. Удам угоре по дрва, планина. И со ова жена. Сама берете дрва? Да.
А овие не одат бојте готово. Треба да запалишуват. Еден кубик дава вам безплатно цветилија и 2 купи по 3.000-6.000. И сега нема се потроши нема. Јас сум болна, имам нервите и мозокот и остеопороза имам. Ете, до сега ја купав бавцата таму, за да позадам од луѓе. Не ми фаќа толку. А што садите? Салатче позадив, фроми позадив тука. Компир позадив, ченка, гран. Барем да има за Да, некој ама од месец. сега, овие не. Тука ме болат коските, тука ме боли, тука коски. Овде вака, кичмата. Работам овде, ама со сила. Кревам и тешко кревам, но сега, ама сега и тешко не може да кревам. Ми покажавте кога влегов дека имате 2 кеси со таблети, со апчиња. Да. Зошто пиете толку апчиња? Мораме. Во нервно бев јас, на лекар. А она, знаеш, да ти кажам, она климесот кој ќе остават. Климесот кој остават, на жени ме стари, на се да заиблам баш на мене. Мислам ќе побудалев. Ке се скренев. Ако не ме ја апчињата. Како се снаоѓате со пари за апчиња? Во 2 кеси тоа чини пари? Не пијам. Куќа немам. Со кој пари ги купиш? Се нервирам секој ден. Ќе застанам, ќе плачам. Ќе си плача тој кој не е тука. И кој е тука ми вели што плачиш. Тешко ми е. Тешко ми е. Тешко ви е за тоа што немате за јадење, тешко ви е што немате за куќата, зашто? Тешко, да. И за куќата и за све. На све. И за јадење тешко, и за куќата тешко, за све. Све се берите. Барате ли помош од роднини, деца? Не дават помош, немате. Немам вењето. Немам и готово. Како? И ме рекови, изградете ми овде во Вовчева 2 соби и купат. Не. Нема. На кого рековте? На мамжита. Да запарим. Надвор пред куќата имате простори, таму би сакале да направите Така. макар една соба и купателот за да... Да. Би биле срекни. Би биле среќни, да, многу. Ако ништо друго, барем ќе се будите повесело. Да, повесело. Нема многу луѓе кои вистински не гледаат, слушаат, разбираат. Сепак животот не учи да ги стиснеме забите, запреме солзите, разочарувањето и повеќе да се грижиме за себе. Затоа да не го оптоваруваме животот со непотребни луѓе во него. Доволно е во него да ги има само оние кои навистина имаат душа и што би ни се нашле во нетишкото. Една стара добра мудрост ќе каже да бидеме добри луѓе така што на земјата по која чекуриме ќе и се допаднеме, бидејќи се е енергија, се е емоција и се е вибрација, бидејќи како зрачиме така и привлекуваме. Јас верувам дека ве привлекоа со своите емоции и со своите тешки животни истории двете семејства кои денес го ставија своето срце на дланка и дека од овој момент секој од нас бара начин и стратегија како на било кој начин може да им помогне. Да им помогнеме, затоа што нашето малку некому може да значи се.